Си мислеше дали на вистина луѓе во се толку приемчиви и гостопримливи, или сепак има и помалку глума, дека сепак не се грижа толку еден за друг. Веднаш стигна демантот. Овие млади луѓе се почитува и кога ја правеа скарата за излетот. За да ги испочитуваат своите тугарчиња од муслиманска вероисповест, на скарата прво ги ставија пилешките и телешките специалитети. Па од кога тие беа готови, почнаа да го печат свинското месо. Толеранцијата им беше како добар ден. Едноставно, го правеа тоа. Ова се прави, нема стоп знак, посрам под нас поразен, дека си болен страв. Дикција чиста, токсиколози чиста, звук, нашиот стил, хоткор данга над низок струкој како чул. Прво сакам да го поздравам цело Скопје и овој наш прекрасен фестивал на храна и на пијалоци. Ден најде луѓе кои беа толку различни, а толку исти. И тргнаа повторно да бара. Во центарот на Скопје, во најурбаниот дел на државата. И овие повторно се занимаваа со храна. Кој беше планета на храната? Македонија, салат или не, тука се јаде. Вкусот на скарата и компирот мами илјадници луѓе секој ден. Тука се учениците и студентите, вработените, туристите. Нешто што секој што ќе дојде тука мора да го проба е десетка со кромит. Десет кебапчиња, една топла лепиња, едно младо кромитче и малку сол. Совршенство на едноставниот оброк влезен во балканската историја. Старата испечена земја, ту Литава, ла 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 ла, нешто го старата испечена земја. Јас сум црн бибер, јас сум црн бибер, ти си бела сол, ти си бела сол. Рибата е неизбежна. Таа е дел на славите кои почнуваат некаде пред нова година и завршуваат на Божик. Има денови кога целата држава мириса на риба, особено за Свети Никола. Рибата е главното постно јадење на секој христијански пост кој се одбива во земјата. Чајот е универзален напиток. Го пијат сите. Културните карактеристики на народите му даваат различно значење на лековитата напивка од сушени билки, грижливо собрани и прелиени со топла вода. Мирисите на природата кои излегуваат од него ги дразнат нашите сетила. Не опиваат со својата хармоничност. Вистинска магија. Чајот е дел од традицијата, но е и предизвик за сегашноста. Пиењето чај е достоинствен потек. Тој значи дека си подготвен за компромис, за разговор, за разбирање со другите. Но во Скопје, покрај чајот, можеш да испушиш и наргиле, а тоа за еден европеец е посебен предизвик. Па,
German. Исто е во Копенхаген, во Брисел, во Москва. Одамна проверена комбинација, прифатена од целиот свет. Неверојатно, оваа салата и не потекнува од тука. Сигурно ја измислил некој италијанец или француз кој што сакал да му угоди на својот крал со најубавото овошје, а името му се видело погодно за шаренилото на вкусови и бои кои ги понудил. Потеклото не е толку важно колку што е важно да се разберат луѓето, како единки кои сакаат да бидат дел од една целина, но сепак да останат своји. И тоа да им биде предност. Кога ќе седите некаде далеко од овде, на некоја плажа во Рио, или во Австралија, или пак во студените Канада, Русија, побарајте салата Македонија. Кога ќе го земете првиот залак, сетете се дека функционира. Некаде на Балканот. Може би не го најдовме рецептот за салатата со овошје, но сигурно го најдовме рецептот на тоа како може да живеат различни луѓе. Бон апети! Mixed fruta, little pieces, with sparkling water, sugar or orange juice. Ja suncem biber, ja suncem biber. Ti si bela sol, ti si bela sol. Toj crvena piper, toj crvena piper. Zajedno sme на земја ту летала ла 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 нешто го старате испечена земја јас сум црн бибе јас сум црн бибе